Здраво ученици од седмите оделенија, добродојдете во Е-училница, јас сум Блажо Јанев, наставник по географија во Општинското основно училиште Свети Кирил и Методи, село Дабиле, Струмица. Денеска ќе ве презентирам наставната содржина сообраќај во Република Македонија. Што представува сообраќајот? Таа е важна услужна дејност и една од најважните стопански гранки, која врши транспорт на луѓе, стока и информации од едно место во друго место. Критериуми за формирање на сообраќајна мрежа. Тие можат да бидат природни фактори и општествени фактори. Во природните фактори спаѓаат географската положба и релефната структура. Географската положба на Македонија е доста поволна за развој на сообраќајната мрежа. Таа го зафаќа централниот дел на Балканскиот полуостров и представува крстосница на меѓународни патишта. Релефот, како една од битните фактори за развој на сообраќајната мрежа, кај нас, да кажеме, погодни се релефните структури, како што се долината на реката Вардар, каде поминуваат голем број на меѓународни патишта и железници. Ево да кажеме, подобро некоја држава да има котлини, низини, каде што е полесно и поекономично да се градат сообраќајните мрежи. Од општествените фактори ќе ги напоменеме населението и нивото на развиеност на стопанството. Населението е важен фактор во развојот на сообраќајната мрежа. Тој активно учествува во изградбата на сообраќајната инфраструктура и активно учествува во неја. Нивото на развиеност на стопанството. Колку што е развиено стопанството, толку и е развиена и сообраќајната мрежа во некоја држава. Во Македонија постојат голем број на доста видови на сообраќајни гранки. Тоа се копнениот, железничкиот, воздушниот, водениот и петите сообраќај. Копнениот сообраќај. Тој може да биде локален, регионален, државен и меѓународен во зависност каде се одвива. Копнениот сообраќај врши транспорт на луѓе и стока. Кај нас тој има меѓународно значење. Постојат два коридора, тоа е коридорот 10 и коридорот 8. Коридорот 10, тоа е меѓународната магистрала М1, Е75. Тој почнува од граничниот премин Табановце, Куманово, Велес, Неготино, Гевгелија, каде преку граничниот премин Богородица се поврзуваме со јужниот сосед, со Грција. Од Велес, ова меѓународна магистрала продолжува десно кон Прилеп, Битула и преку граничниот премин Меджитлија се поврзуваме со Грција. Коридорот 8, магистралниот пат М4, започнува од Ќафаса, значи имаме поврзано со Албанија, потоа Струга, Кичево, Гостивац, Скопје, Куманово, Крива Паланка и преку граничниот премин Деве Бајр се поврзуваме со нашиот источен сосед, со Бугарија. Да кажеме, овој коридор 10 е многу значене. Тој почнал во градба во 1997 година, каде што се поврзуваме со Средна Европа, почнува од Австрија, од Салцбург и поминува низ бившите југословенски републики, Словенија, Хрватска, Србија и имаме поврзаност со Грција. Во овие 6 години имаме
подем на овој вид на сообраќај. Во градба е магистралата Охрид-Кичево, која треба да заврши следната година. Пред 2 години се отвори од коридорот 10 делницата Демир Капија Смоквица во должина од 28 км и ланската година се отвори магистралата Миладиновци Штип, каде имаме поврзаност на источниот регион со нашата метропола со Скопје и е многу битен економски за развој на економијата во источниот регион. За домашна задача овде ќе ви дадеме прашањето колку изнесува вкупната површина, односно патната мрежа во нашата земја. Оздолу го имате под прашањето линкот на кој ќе го најдете одговорот. Железнички сообраќај. Железнички сообраќај, за разлика од копнениот сообраќај, транспортира, односно возможува транспорт на поголеми количества стоки во државата и во странство и патници на подолги релации. И тој има меѓународен карактер. Меѓународен карактер има железницата од Табановци, Куманово, Велес, Девгелија и имаме меѓународна поврзаност со Грција, со пристаништето во Солун кој е многу битен за трговијата, односно за стопанството во Македонија. Еден дел од овој меѓународна врска оди од Велес оди кон Битола, а другиот крај се насочува кон Кочани. Од Скопје имаме поврзаност со Тетово, Гостивар до Кичево е железницата и имаме од Скопје преку Волково поврзан со Приштина, односно со Косово, а тому преку Црна Гора поврзан со Јадранското море. Воздушен сообраќај. Кај нас воздушен сообраќај се одвива на двата аеродроми. Тоа е аеродромот во Скопје и аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид. Водениот сообраќај се одвива во двете наши најголеми езера, Охридското езеро и Преспанското езеро. Тие имат меѓународен карактер. Еве, поврзуваме Охридското езеро со Албанија и Преспанското езеро со Албанија и Грција. Каде што имаме поврзаност со и поголема фреквенција на воден сообраќај во Охридското езеро. ПТТ сообраќај. Значи сообраќајот на телефон, телеграф и интернет. Во последно време во експанзија е интернетот, кој помага во развојот на општествените, економските, научните и други процеси. Еве го долниот дел го имаме на слика аеродромот Скопје. За домашна задача ќе ви дадеме 5 реченици и вие треба, ученици, да одговорите дали се точни исказите во речениците. Тоа се: во нашата земја имаме 4 аеродроми. Значи тука во графите ви пишува точно и неточно. Нашата земја е поврзана со Бугарија со железница. Третиот исказ е коридорот 10 поминува низ Битола. Четвртата реченица е сообраќајот е примарна дејност. И петата реченица е аеродромот во Скопје се вика Скопје. Вие ќе одговорите на овие реченици, односно дали се точни исказите во тие реченици. Како ќе означите точен одговор? Точниот одговор ќе означите со палецот на раката нагоре, односно лекнувате, а неточниот исказ во речениците со палецот на раката надолу. Еве вака.
Ете, тоа е, драги ученици, за наставната содржина сообраќај во Република Македонија. Гледате е училница, учејте и останете дома.